еве да речеме во втората книга. Имаш текст што се вика Кјук. Кјук. Кјука. Кјук, да. Добре. Ме прашам после. Нокните чапи. Значи, имаш раскази со имиња на птици? Со имиња, да. Дрвото на кормораните. Тајната на птиците. И да не ги барам са и другите. Така. Е, сега, што е идејата? Ете, тоа што сме го спомнале во минатиот подкаст на кратко. Само мал вовет и сега ќе продолжиме, нели? Едноставно, еден убав сончев ден ми се расипа музиката за слушање, MP3, ај шафал тие малечките. Имав две. Викам, имам друго. Зевам другата, па што ја да трчам без музика, беше незамисливо, што ќе правам со себе. И ми се расипа и тоа. И викам, и како се? Немам. А да купам, немаш, имаш некој голем. Јас сакам нешто многу мало, минијатурно, не ми смета. И додека нарачам, текам на другарен од Германија, му нарачував, па додека стигнав, некај нас немаш, а не кеам со телефон да трчам. Ја несвесно почнав да слушам звуци. И почнав оние сите птици што ги гледаме, што не се врапчиња и чавки, нели на кеј, и ги знаеме и патките. И да, голуби и гаврани. Да, тие што да. Си шетаат од парк значи, до... Жареса, и гаврани. Да. И гаврани нема кај нас. Гаврани има у планина. Што се тие кај мену аеродром? Е, тие се чавки, врани. А врани се кои што се цели црни се полски. Да, да. Да, или сиви врани. Страчки. Значи, шо, со бело што е. Тие се тие. Гаврани нема. И така ја почнав да викам, еј, е неа црната патка. А тоа у ствари не е патка, тоа е голем корморан. Така викав и онаја голема на патка што е издолжен вратот, тоа е чапија. И несвесно, значи ми се роди таа љубов кон птиците. И ете поздрав до сите птичари, мои другари, фотографи, поздрав до цело македонско еколошко друштво. И така тоа се ни заблезе. Така, да, сите имате, да, значи, да, да, колектив. Да, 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 да. И ме поврза и ми вика, па иди дружи со луѓево. Ја викам, па супер, баш ми е драго. И добрата работа е што јас нон-стоп сум на терен. Да, со тренингов. Јас сум нон-стоп на терен, така. Сите тренинзи ми се надвор. Ја нон-стоп почнав да слушам, да гледам, па да разберам дека има голема бела чапија, има мала бела чапија, има сива чапија. И сите тие ги има тука кај нас. И сега ги разпознаваш? Ги разпознам. Ние не сме свесни што е нашето обкружување. Затоа што цело време сме нешто брзање, па у телефон гледаш, па нонстоп стискаш, па нонстоп си со музика у уши, нели да избегаш од секој дневие, у ствари секој дневие тоа е прекрасно. Особено на кеот, особено на паркот, во парк, особено гази баба, на водно да идеш, а и меѓу нас, значи има неколку вида на врапчиња, што ја не сум знаел. И сега ден сум ги заборев кои се. Има нели врапче, мислиш? Не. Врапче, врапче. Има поише видови. Да. Имаш мали птици кои што, значи, не сме свесни дека постојат. И на тој начин се навлеков и кој што прави сега им зборам, ќе збориме на тренинг, нели, кој што да трчи денеш, еј, викам, чекај, е, не. Што бе? Еа чапијат. Чапија ми се омилени. Чапија ми се омилени, еа, викам, нокината чапија. Абе, вика, иди беге. Абе, викам, нокината чапија, навечер искача, викам. Сега е пер... И онака седам на тренинг, стоам там, и гледам си да тренираат ово, не. Почна да искачат. Значи има период од денот кога тие се активни. Кјук, што ви реков. Кјук. Што е тоа? Она што пре на вечер. Тоа е буф. Тоа е буф. Да, малечко буфче. Да, и ја мислев да буфчиња живеат у планини, нели знам. Тоа е до нас. Тоа е, да, значи, да. Тоа може на дрвото што е кај тебе дома да го има. И тоа е малеска прекрасна птица. Значи ние не сме чекај, спесни. Чекај, кјук е друг збор за буф? А, да. Или, да, вид, да, или вид на буф? Да, да. Okay. Значи има различни видови на буфове, нели? Не знам. Ја не знам до толку, ама се интересирам. И на тој начин почнав да станувам свесен. И сега, меѓу другото, што трчам, значи, порано, например, цела таа посветеност, никогаш не сум застанал на тренинг да се поздравам со некој што се вика, но тренингот не смее да пати. А сега кога ќе видам, например, кога ќе видам чапјата, и трчам, а викам, и ќе застанам, и вака гледам, и се восхитувам. Затоа што, например, сивата чапја е огромна. На крај крајва ние овде имаме и штрко, и меѓутоа на овој дел на кеот,
ги нема. Да, штрковите се понатак. Илинден понатак, да, да, да. И а штркот е поголем од чапијата. И практично сивата чапија е најголемото существо што лета, а е тука у нашава околина, да кажам. И огромна е. И онака не си свесен дека таа цело време била тука. Ама ние гледаме некој да не сгази со точа, гледаш да не свиткаш нога, гледаш некој друг си правиш муавет и не ги спознаваш работите околу себе колку се прекрасни. И на тој начин се здружив со екипата. Ете имаме супер дружба, одиме и на птичарење. Тоа ќе те прашав, да, дали идете на други места? Нешто поекзотично имате видено? Еве да. Сега ќе ви кажам. Дека има беа орли, имам гледано јастреби. И на пример, јас бев неколку пати како волонтер, има зимско броење на птиците. Броење? Броење, да. Идеш на водните површини во Македонија, тоа си го прават професионалците од македонско еколошко друштво, тие се нели биолози и секакви професии, стручњаци за тоа. И се бројат птиците, например. И броиш, например, на кеот на Вардар, тој ден, колку птици имало од таму до таму. Броиш на Велешко езеро, колку птици има. На Мантово, броиш колку птици. Дојранско, броиш Преспанско. Броиш во Гевгелија, Ѓол се вика едно место, како мочуриште, кај што таму има исто птици. И се бројат, например, водните птици. Добро, како ги броја, тоа може да. И лјадници да бидат. Лјадници, да, епа има правило како се бројат од нели, тие денови и тогаш броји, да речам, и цел свет или цела Европа. И се прават статистики. И после гледаш, например, кај нас дошол голем северен нуркач. Тоа е една патка, да, која што, ете, знае, да има и на нашиот кеј. И се, например, ние мислиме само овие патки, што ги има машко и женско, нели, ако е зелена главата, пример, by the way, е машко, ако е со кафеаво, е женско. Ама, не си свесен дека може да најдеш голем северен нуркач тука и сега за вас може ништо не е тоа, ама тоа е за тие што птичара, тоа е убав податок. И така што... Што птичара? Да. Значи, си има, значи, они нон-стоп се на терен, нон-стоп гледаат најразлични птици. Меѓутоа, еве, исто имаме тука, во непосредна близина, на само 3-4 километри од центарот на градот, езеро Стајковци и Стајковско езеро. Тоа е едно до друго. Или го викаат Железарско езеро. Тука преку 90% од птиците у Македонија знаат да слетаат привремено. Дури, сортите. Да. 90% да, сорти. Дури имаме и фламинго. Јас не лично, ама пријателите, другарите. Фламинго има тука за станат. Е, кој би реко? Фламинго на 10... Епа има нешто што и ние секогаш се чудиме, ја не сум биолог, нели, да образложам, меѓутоа има нешто што ги привлекува. Меѓутоа поентата е... Се збунило со некој штрк. Да. Поентата е дека не сме свесни какви убавини има околу нас. Нели, овој динамичен, брз живот, ние не ги воочуваме. Еве, например, во парк, исто почнав да ги разпознавам, имаш различни видови клукајдрвци. Секој ден тие клука, и се имаш... среден, имаш голем, имаш зелен клукајдрвец. Имаш црн клукајдрвец, не ги знам и точно да ги кажам. Ама то, имаш една птица, се вика лазачка, таа иде вака вертикално, и затоа се вика лазачка. Така лета? Не, така се движи по стеблото. По дрвото? По дрвото, не е интересно. И сакам да кажам, и се ова сум го приметил, трчајки. И од како си се заинтересирал? Од како се заинтересирал? И од како, да, значи кајки фокусот си уште нешто книги по дома, интернет, има, тоа, да, да, читаш. Да, се дружам, направивме група на Facebook птиците во Македонија. Да. Е, може, ако ви интересира, влезе до групата и се има слики, фотографи прекрасни, има луѓе што се или професионалци, ентузијасти, значи споделуваат слики, значи неверојатно богатство што го имаме, а не сме свесни. Еве да и наслов за трета книга. Здравје Боже. Ти си им како агент беше, што ти е секој ден на терен. Епа, тоа да, секој ден на терен, дури, агент. Дури сум многу среќен дека успеав да лоцирам каде има гнезда на нокни и на бели чапи во околинава наша. Гнезда? Да, нема да го споделиме. Та не, да. Меѓутоа сакам да кажам дека прво јас се чудев каде викам, од каде доаѓаат. Зашто енигма е. Че ти ја гледаш птица од тука и не знаеш кај ќе отиде. Најно вие, например, чавки, враните, ги гледаш секој ден, нели, на дрво, да се лом прават доле. Или дремат по траси, по згради. Јасно е. Еве, например, ветрушка. Знаете што е ветрушка?
сокол, нели? Сокол, добре. Нели ти вика е како ветрушка си. Аха. Е, кога ќе трчате следен пат, видете една птица, на пример, ја има на кеј. Ако дува навака ветрот, таа е контра ветрот. Е, што стојат у место? Е, уместо, е, ти е гледаш, ти е се ветрушки. И таа гледа доле, тоа е сокол, нели? Тоа е сокол. Тоа е сокол, гледа доле да фати плен некој. И во место. Она намерно стои у место. Ја секад сум мислел ова се збунила нешто, дури текне сега дека не дека не лета у ствари да сврти. И ете, ете, на пример, каква меѓу оние муавети како ја одржуваш, нели, мотивацијата и и дисциплината, како си наоѓаш tips and tricks, да, да. Ејо. Си наоѓаш нова работа. Идам. Ти се ајде два и чекаш да видиш што ќе видиш денес. Доаѓа една од причините што сум станувал рано рано, зашто кога сиде на птичарење, како рибариве, идеш што порано. Така е некое правило, да кажам, зашто тогаш пред изгреј сонце. Да, и кога ќе изгреје сонцето, мислам непосредно кога ќе се роди денот, зашто веројатно претпоставувам дека и тогаш не сум ја стручник, па ќе кажам, дека птиците го имаат тој мир, нели нема раздвиженост на луѓе она. И тогаш цануваат и од спиење. И на пример ја, на пример кај нас чапиите се се плашливи птици. На пример у Холандија се чета вака пред тебе. Да. И сега на пример рано наутро приметив дека можам да ја видам сивата чапија. И дури знам на кое место е и ќе дојдам специјално и попалега ќе дојдам, ќе застанам и ја гледам. Леле, стварно. И тоа ми е, тоа ми е. Ти го прави денот. Тоа ми го прави денот. Сега ме подсети, ја еднаш така на кеј апла на сред тренинг, у воздух, да. Некој од овие поголеми, ве, значи сега не биле гаврани, джами, не, да. Не смееме гаврани. Да, врани се тоа. Некој од овие црни, ве, сиви, ве. Е, е, во лет, да. Зграбчи врапче. Што збори? Во лет вака го зграбчи, со се него унозе на земја, и дан-дан, да. Два пути со клун, да. И парто врапче во крвиште. Тоа е соколот. А вие се, враниве се тие паметните што си ишо враните памтат, се многу па памети. Да, тие се многу паметни. Они се тие, они така? Да, тие што кршат ореви? Е, тие се. Е, гледаш како си приметил? Има, јас да, да, тоа го знам, да. Да, ако да. Му даваш за јадење некој пати и ти станува другарче. Еј, да, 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 да. А ако па му наштетиш, ги собира други, може да ти... памти па врати биле многу гадна птица, зло памтило. Ама па и враги се добри. Тие се, да, многу... Значи, кои се тие? Врани. Е па врани, да, ја гаврани. Што ги викаме гаврани. Значи, или цели црни, тие се полска врана, ако е со сиво, е овакво сива врана. Okay. И тие се најагресивни, и тие, например, ете ги напајат и чапијата, тука кај нас. Значи, чапијата реално е по физички силна. Ама они избегнуваат, дури има една таква приказна, нели, која чапијата го напаѓа орелот. Значи тие сите ги напаѓаат. Такво им е, речеме, во крвта, веројатно. Се курчу. И сега напаѓа, напаѓа, ама орелот не се замара со чапијата. И лета повисоко, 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 повисоко. А, да. И кога ќе дое до ниво, да, кај што кислород. Враната нема да може, она се откажува. Значи, нели, символика дека биди над, над ситуацијата. Не да, дозволувај. Да, да. Ако фрлаат со камења по тебе да се вратиш и да им ги фрлаш камењата, нели, собери ги направи зид. Да, така, да, да, да. Така, на пример, истото, ете, тоа ти што кажа за за дека враните ќе се качи горе, да. Се качи, ќе најде орев, ќе се качи горе, го фрла на на асфалтот, ќе падне, ќе се скрши и доаѓа го јаде. И ја на пример тоа сум го примерил исто претходно со музика, ништо не примето. Да, и еднаш, не еднаш. Тогаш сакав да тестирам, застанав, она го скрши, ја застанав на страна и отиде и ја и отидов. Да не може да го земе. Само да сакав да истестирам колку се паметни. И намерно видов дека се трна, се вратив јас. Оп, нас. Се врати, да. Да. Си го памти. Да, да. А дури интересно е што случка, случка ми се случило. Верверичките во парк на пример. Они собираат ореви. Аха. И ги соберат оревите и ги закупуваат. Ги закупуваат, да. Ги закупуваат за зимно време или неко, као зимница си прат и тоа им е нив фокус. Зима го закупува, го затвара и си продолжува. И враниве, паметниве, ќе ја види верверичката, ќе ја остави, ќе ја закопа, ќе си дојде, ќе си земе. Е, си го скрши. Е, тоа е, е, тоа е убавината. Да, убавината на трчањето. Цел друг свет.
кога така ќе си го сватиме, дали сега збориме за трчање пред се, ете, вие може да кажете и други приказни, слични, меѓутоа, во све може да се најде убавина. Така е, така е. Ако ја бараш. Да.